Здраво, здраво, другарчиня! Добре дойдох в вовия кратък влог. Днес ще говорим в Зулашка градина. Стигнахме, а сега ке трябва да найдем паркинг. Та-та-та-та, млади ме! Отма почетох да ги видохме овие мали демонстрирани езерца. Морахме да ги посетиме морските алави, затоа што имаше огромен базен за нив. Дойда наред папагалите! И плаво! Много бе сладки овие мали маймунчиња кои што се викаат джуджиња. Овие мали животни се викале меркати. Искрено прв пат слушам за нив. Но многу се интересни. Дојава! Вау! Лав! Овој пацен припаѓа на пингвините, но многу им било жешко, па тука ги најдовме. Еве ги моите умилени фламингоси, а еве и неколку слики. Моравме да го посетиме Дино паркот. Желба на секоја дете. Дали се вистински? Добре, е Дино таму, не се вистински. А ти кога, yeah. А ти кога снимаше видео, што мислеше дека беше помал? Бе, а вистински или не? Тога, што мислеше? Тога си мислам дека си вистински? Да. Е, добро, па се, нормално. Добро, чао.